Годинава традиционално по 17-ти пат на площадот Магнолија се одржува манифестацијата Денови на македонското пчеларство, чиј организатор е Сдруженијето Нектар. Оваа година имаат помалку учесници. Ова година зедоја околу 20 учесници, учествувано 20 учесници. Тоа се должи на намалениот принос во пчеларството за оваа година и релативното намалено производство на мед во самата година. Причините се различни, временските услови се најголемата причина, големата влага во климата си допринесија за намалениот приход во медот. Овој период пчеларите треба да обрнат повеќе внимание на пчелите. Тоа е индивидуално, секој пчелар треба да обрне внимание, баш во овој период, може би малку поназад еден месец, да види пчелните семејства во каква состојба се. Значи, ако нема доволно храна, треба да интервенира, да ги прихрани, со цел значи да ја преземат зимата. Значи, тоа секој индивидуално треба да си го превземе во својот пчеларник. Секој пчелар, мислам дека го имаат превземено, кои го немаат, крајно време е тоа да го превземат во овој период сега. Бидејќи добро, се уште може да се прихранат пчелните семејства и да си стават доволно залиха за да може да преземат зимата некаде до април месец следната година. Општина Битола ги поддржува пчеларите. Секогаш е голема борбата, максимална е борбата за здрава храна. Во таа смисла, сигурно дека е добро ова што го правиме овде на площадот Магнолија, веќе традиционално. Јас им давам максималната поддршка, знам и слушам за проблемите кои што ги имаат. Во секој случај, во делот на стручноста, оставаме тоа да го решат со стручните луѓе и се разбира со поддршка на соодветното министерство. Доколку им е потребна помош од локалната самоуправа во делот на презентација на своите производи, стоиме на располагање 100%, впрочем како и за останатите. Имаме одлична соработка и со стопанската комора, со стопанствениците, со производителите. Во таа смисла и медарите се многу значаен дел од нашата општина. Манифестацијата ќе трае до недела.